Врз основа на програмата за спорт и рекреација, Општина Кичево објави јавен повик за прибирање на барања за доделување на средства кои ќе бидат доделени на спортски екипи, сѐ со цел да се даде поголема поддршка на спортскиот живот во општината. Средствата ќе бидат обезбедени од буџетот на општината за 2017 година. Јавниот повик е објавен на 9 февруари и ќе трае до, значи, 20 дена ќе имат рок екипите за да можат да аплицираат. Сите документи кои требат да ги поседуваат се објавени на веб страницата kicevo.gov.mk и исто така во архивата на Општина Кичево. Јавниот повик се состои од два дела, од кои првиот е за поддршка на спортски екипи во вредност од 4 740 000 денари, додека вториот дел е наменет за поддршка на индивидуалните спортисти во вредност од 310 000 денари. Средствата, значи, ќе се доделат врз основа на претходно донесената методологија од страна на Советот на Општина Кичево, каде што се опишани критериумите кои треба да ги поседуваат овие спортски екипи кои ќе аплицираат во јавниот повик. Општина Кичево ќе изработи и јавен повик за прибирање на барања за активности од областа на културата, кој се очекува наредниве дена да биде објавен во два дневни весници, како и на веб страната на Општина Кичево.